По повод денот на независноста на државата и оваа година традиционално локалниот клуб на СДММ Штип организира недела на спортот. Оваа година ќе се организираат два турнири во баскет и табла и истите е планирано да се реализираат утре и во сабота. Настанот е од хуманитарен карактер и собраните средства ќе се донираат онаму каде што има најголема потреба. Дозволете ми во моје лично име и во име на локалниот клуб на социјалдемократската младина во Штип да ви го честитам 8 септември, денот на независноста на Македонија. По тој повод, локалниот клуб на СДММ Штип традиционално го организира настанот недела на спортот, каде годинава ќе се одржат два турнира. И тоа, турнир во табла и турнир во баскет. Турнирот во баскет ќе се одржи на 8 септември, четврток, во дворот на гимназијата Славчо Стоименски. А турнирот во табла ќе се одржи во сабота на 10 септември во партиските простории на Обштинската организација на СДСМ Штип. Овој спортски настан, како и досега, ќе биде од хуманитарен карактер. И сите собрани средства од донации ќе бидат дадени онаму каде што е непотребно. Ги повикуваме сите заинтересирани граѓани кои што сакаат да учествуваат, да земат учество и да ја покажат својата хуманост. И заедно, преку дружба, да го прославиме најголемиот национален празник. Овој настан по повод 8 септември, денот на независноста на државата, се спроведува секоја година традиционално, а се организираат турнири во разни дисциплини како кошарка, фудбал, табла и стично.